Охридското езеро е едно од најпогодените од одлуката на власта да ги легализира дивоградбите во заштитени подрачја, сметаат познавачите. Според нив, измените на законот за дивоградби се штетни, оти ќе се озакони се што недозволено се изградило во изминативе години, а се наоѓа веднаш до езерото. Од Хидробиолошкиот завод велат дека токму овој 80 километарски појас од Радожда до Свети Наум е заштитен и со други закони. Мислам дека нема добро да се одрази на крајбрежјето, особено на литералниот дел на Охридското езеро. Пред се рето што тоа се гради, кој што се изградени во строго заштитен појас. Значи, тоа е и препорака на УНЕСКО, меѓутоа и по законот за води на Република Македонија, така сакат и по законот за заштита на Охридско и Преспанско и Дојранско езеро, кој што се уште е во сила. Изминатава недела власта по итна постапка го изгласа законот со кој се легализираат викендиците изградени во заштитени подрачја, покрај реки и езера, и тоа без собствениците да бараат дозвола од Министерството за животна средина. Газдите ќе подпишат само изјава од нотар дека нема да бараат оштета од државата ако при природни непогоди им се поплават викенд куќите. Колкав е точниот број на вакви објекти се уште не се знае. Економистите се убедени дека позадината на законот е профитот, само не се сигурни дали тоа е личниот или државниот. Кој дава објаснувањето, вистинската причина за ова, позадината на измените всушност е доминирањето на онаа идеологија дека профитот е пред природата и пред буџетот, дека профитот е положен од природата, дека дури да се наштети на природата, тоа не е носите додека се остварува профит. Ја мислам, според мене, тоа е таа погубна логика, да погубна идеологија на која еднаш веќе треба да се стави крај. Од Министерството за екологија засега молчат. Реагираа само екологистите кои сметаат дека ова ќе биде погубно за заштитените подрачја. Охрид и Охридското езеро се заштитени од УНЕСКО и се уште не се знае како оваа организација ќе реагира на измените. Спротивно од Македонија, соседна Албанија, ги сруши сите градби кои се наоѓаат во појасот од 50 метри од брегот на езерото, без разлика дали се легални или дивоградби. Оти има намера Охридското езеро и од албанска страна да се стави под УНЕСКО.